Na velikdan vo včerašnji gledajte. Velikdanski special guest star, Joksi. Može li se ona moja? Ексклузивно, великденска културна содржина за целото семејство. Дечки, секи раскажувам празничен филм за овие празнични дени што следат. Не ексклузивно, се подсетуваме на најлегендарните политички моменти со наши зборови. Цимер, екзитиве цимер. Во недела, 19:30 на Канал 5 телевизија.